Разиграни и распеани дечиња, ученици кои подготвуваат постери и колажи на тема како тие би сакале да изгледа детскиот свет. Ваква беше сликата која што вчера ја затекнавме во училишниот двор на Основното училиште Гоце Делчев во Тетово. Овие активности се реализираат во рамки на Детската недела која годинава се одбележува од 3 до 9 октомври, а главниот акцент и овој пат е ставен токму на правата и заштитата на децата. Детската недела, меѓу другото, овозможува развој на креативноста кај дечињата преку изработката на најразлични проекти, а истовремено ја зајакнува дружбата и меѓусебната соработка, сметаат наставниците ментори. Во нашето училиште во текот на оваа седмица ќе бидат реализирани повеќе активности. Започнавме од 3 октомври со изготвување на пригодни манифестации кои што се од културен аспект, но исто така, ете, денешниот ден го посветивме на ликовна манифестација една, во која што решивме децата да бидат излезени во училишниот двор и секоја паралелка да си направи постер кој што ќе биде на тема што сакаат децата, односно како би сакале да изгледа детскиот свет. Со тоа ги поттикнавме децата да ги искажуваат своите желби, своите мислења, да соработуваат меѓу себе, да се дружат и овие денови навистина да бидат посветени на децата. Во работилниците во состав на Детската недела учествуваат учениците од прво до петто одделение, од македонска и од албанска настава, а сите изработки ќе го красат фоајето на Основното училиште Гоце Делчев. Децата кои што се на помала возраст, односно од прво и второ одделение, си правеа капчиња сами, на кои што изработуваа симболи и знакчиња кои што тие најмногу би ги сакале, кои што ги претставуваат децата, и денеска излегоа како на дефиле во дворот и си играа детски игри, додека пак учениците од погорните одделенија, како што споменав, изработуваа постер на тема со примена на најразлични техники, како што е печатење, потоа сликање, цртање, правеа колажи, мозаици интересни и тие ќе бидат секако истакнати во холот на нашето училиште и ќе си организираме и ликовна изложба. Ученичката Кристина Стојческа пред нашата камера ги наброја правата на децата. А некои од правата на децата се правото на образование, правото на здравство, правото на љубов во семејството и правото на игра и други. Денеска на нашиот постер имаше виноџито, со софитки го правевме, залепивме правата на децата, а исто имаше деца што играја. Детската недела со работилници по ликовно, едукација за човекови вредности и други креативни задачи и содржини поврзани со правата на децата се организираат во сите земји членки на Организацијата на Обединетите нации.